60 монаси, свештени лица, штитеници и вработени на Бигорскиот манастир минатата недела групно примиле вакцина. Информацијата е објавија на нивниот веб портал со образложување дека целта била да ги охрабрат сите граѓани во борбата против пандемијата, но без знаење дека нивната искрена желба за вакцинација ќе предизвика реакција. Нашето монашко братство, како и сестринствата од манастирите Рајчица, Пречиста и Кнежино, доброволно и едногласно одлучија да пристапат кон вакцинација, со цел да дадат придонес во сузбивањето на злокобниот вирус, што веќе две години го бранува светот и однесе бројни човечки жртви, но нанесе и тешки удари на светската економија, што мошне неповолно се одразува и во македонското општество. Телма се обиде преку прашање да разјасни како за нив не важи праксата за вакцинација, односно секој пријавен да добие термин и согласност на живеалиштето да дојде самиот на вакцинација. Според тврдењата на одговорно лице во манастирот, вакцинацијата им ја овозможиле здравствените власти од Охрид. Тие сакале да бидат обштествено одговорни како институција, низ која минуваат илјадници посетители. Вакцинацијата не беше во насока да бидеме привилегирани во однос на други групи граѓани, туку сите во еден ден се согласивме да се пријавиме за вакцинација, но бидејќи станувало збор за над 50 луѓе, добиле одговор дека тоа ќе го стори мобилната здравствена екипа од Охрид. Одговорот на здравство не дава јасна слика во која точно категорија влегле 60-тината жители вработени во Бигорски, а одлуката за нивна групна вакцинација ја донеле вработените во регионалниот здравствен дом. Теренската вакцинација се однесува на луѓе кои се регрутирани според стратегијата, возраст и критична инфраструктура, а во вакциналните пунктови стручните лица се одлучиле за теренска вакцинација. Свештенството не е наведено во ниту една приоритетна група, ниту го носи приматот како критична инфраструктура. Од здравство постојано информира дека граѓаните кои добиле термин мораат да се јават во вакциналните пунктови, затоа што немаат на располагање мобилни екипи. Исклучоци беа само по возрастните изнемоштени граѓани, сместени во домовите. Процесот на имунизација го тресеше и скандал, кога минатата недела вон системот се вакцинираа вработени во казината во Гевгелија и регионот. Од здравство реагираа, но ваквите кршења на протоколите не се санкционирани.